Словачка пристигнува интересен микроавтомобил направен по узор на спортските модели од 30-тите години на минатиот век. Дело е на компанијата Patak Motors и во основа е родстер со ретро изглед и модерна техника која ќе биде на располагање со бензински или електричен погон. Тркалата се жичени како и некогаш, но сопирачките на сите тркала се дискови со систем против блокирање. Малите габарити дозволуваат само две тесни седишта со еко или вистинска кожа, а според производителот, стандардно ќе доаѓа со екран чувствителен на допир. Освен склопливиот покрив, опционален е и носачот за багаж, бидејќи нема простор за класичен багажник. Може да биде опремен и со систем за греење, бежично полнење на мобилни телефони, сензори за паркирање, задна камера и други модерни додатоци. Верзијата со бензински мотор, која чини 17.000 евра, располага со 20 коњски сили, доволни за максимални 125 километри на час. Електричната варијанта, која е еднакво моќна, малку е побрза, а може да се добие со два пакета батерии за автономија од 100 или 250 километри, по цена од 23.000, односно 25.400 евра. Хомологацијата веќе е обезбедена, а почетокот на производството е планиран за август идната година.